Јас како независен интелектуалец и како обштествено одговорен граѓанин знам дека ќе гласам, зашто сакам еден ден на мојот син да му кажам дека сум учествувала во историски важни моменти за мојата земја. Инаку лично ја практикувам слободата, слободата на избор секојдневно и не давам никој да ми го узурпира тоа право. Но доколку почувствувам дека е тоа така, секако дека ќе превземам нешто и ќе треба да се изборам за таа слобода. Сама сметам дека правам многу, но за големи работи за државата сме потребни сите ние и затоа би препорачала секој еден да излези да гласа по своја волја и убедување и конечно во централните вести на сите светски сервиси да стигнеме со добра вест, а не само со лоши вести. И да се радуваме и да се гордееме што сме биле дел од тој мозаик што го направил доброто.